пластичниот отпад добива нова вредност. На Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје, преку современа лабораторија, студентите и професорите го претвораат отпадот во материјал за 3D печатење. Оваа апаратура е линија за рециклирање на пластичен отпад и добивање на филамент за 3D принтање од рециклирана пластика. Ова линија е во склоп на InnoFab Lab. Тоа е првата лабораторија во Македонија за прототипирање, која што е финансирана од Фондот за иновации и технолошки развој, од Американската амбасада и од 5 компании кои што го поддржаа овој проект. На оваа линија ние го добиваме филаментот кој подоцна се користи за 3D принтање, односно добивање на производи кои што се 3D принтани. Идејата за проектот произлегла од потребата за поевтин и поодржлив материјал. Идејата дојде од таму што филаментот кој што се користи, некаде пазарна цена му е околу 25 до 30 евра едно кило. Па затоа рековме, ајде ние да можеме да си направиме наш филамент. Прво почнавме да правиме филамент од вирџин пластика, PLA, меѓутоа подоцна рековме, ајде да направиме од рециклирана пластика, па да допринесеме со технолошкото знаење за решавање на пластичниот отпад и помало загадување на животната околина. Суровината ја обезбедуваат преку сопствен систем за собирање, но и со поддршка од компании. Материјалот го добиваме, едниот дел го добиваме сами, затоа што направивме хаб во еден простор кој што е блиску до факултетот, каде што студентите се собираат и таму пластичниот отпад го одлагаат. Ставивме 4 кутии, одбележавме кој пластичен отпад како се вика, затоа што мора да го селектираме прво пластичниот отпад, бидејќи секој пластичен отпад има различна точка на топење и различно се процесира. Во лабораторијата активно работат и студентите, кои се вклучени во секој чекор од процесот. Оваа машина се нарекува шредер и тука ја мелиме пластиката која е претходно селектирана. Тука се става пластиката и внатре има ножеви кои ротираат и ја мели пластиката до малечки делчиња. Откако пластиката ќе се иситни, таа продолжува во следната фаза од процесот. Значи, оваа машина се вика, се нарекува екструдер. Тука се случува главниот процес или самото топење на полимерот. Многу едноставно изгледа и многу лесно да се користи, само ги подесуваме температурите на греачите што се на екструдерот и почнува самата екструзија, додека во овој дел во инката ги додаваме самите пелети кои што ни се потребни за да го изработиме филаментот. По екструзијата иде процесот на самото сушење и ладење на филаментот. Тука тој ја добива својата линеарна структура, тоест почнува да се суши за да може да иде понатака во процесот на истегнување. Ова е нашата машина за истегнување. Тука се добива веќе филаментот во неговата главна форма, се истегнува и се добива диаметарот кој што ни е потребен за самиот филамент. Клучниот дел од процесот е екструзијата, каде што материјалот се претвора во финален производ. Ова машина е пелетизер и тука правиме пелети од филамент. Значи, после екструзијата, филаментот се става во машината, каде што исто има ротирачки ножеви кои го ситнат филаментот на скоро еднакви пелети. Од отпад до иновација. Пример како науката и младите можат да придонесат за почиста животна средина и развој на современа индустрија.